Зошто ЈСП троши повеќе нафта од тоа што трошеше со повеќе автобуси од пред 8 години? Зошто фирмата на владиниот пратеник е победничката на милионскиот тендер за набавка на нафта за ЈСП? Одговорите ги крие коалицијата Арсовска-Ковачевски, кои што се одговорни за хаосот. Данела Арсовска молчи и за долгот на клинички центар кон јавното предпријатие Водовод и канализација. Зошто молчи, ако не се во тајна коалиција? Град Скопје му должи на јавното предпријатие улици и патишта. Данела Арсовска го заглавила градот во долгови, неподмирени обврски и во проблеми.